Како коинциденција, ова 2015 година исто така е година на козата според традиционалниот кинески календар. За разлика од западниот концепт за линеарно време, секој циклус во кинескиот календар трае 12 години. Според една кинеска поговорка, во годината на козата јас повторно сум сплотен со струга. Наградата Златен венец на Струшките вечери на поезијата за 2015 година му се доделува на Бей Дао, поет од Народна република Кина. Еден од наистакнатите представници на така наречената загадочна школа е поетот Бей Дао. Таа школа била актуелна во 70-тите и 80-тите години на минатиот век, а поетите која представуваат се карактеризира со експериментирање на слободниот стих, на херметичен, полуличен јазик со индиректна метафорика поврзана со сонот и со елиптичната синтакса.